Се поткаравте ли со социјалдемократите во тој цел процес па, со локалните избори? Нашето самостојно, нормално е кога ќе настапите вие самостојно да се малце заоштрат и реториката, и односите помеѓу нас, бидејќи нашиот самостоен настан предизвика во дел од општините, особено поголемите, да изгубат кандидатите за градоначалници. Меѓутоа, пак ние, ако имавме заеднички договор со нив, а тоа е сепак нивна грешка и нивна грешна проценка, иако настапевме во делот за градоначалници заедно... Другите погрешите, ни вие, ни они, мислам, губитници се сите вака. Ма видите, добре. Ние немавме... Сема ако спетате тоа дека сте ги измериле силите, па ама, имате сега математика, колку гласа ви греете. Минатите избори настапивме заедно со СДСМ, имавме 20 советници, немавме градоначалник, имавме еден председавач на совет. Денес во овој момент имаме 30 на советници, имаме еден градоначалник, имаме 3 во моментот председател на совет. Во Долнени, во Чишиново, Влешево и во Василево. Што значи дека нашиот ефект е многу поголем од самостојниот настап, отколку од коалициониот настап што сме го имале со СДСМ.